Сакаме да патуваме, да откриваме. Возовите стојат, автобуски линии нема доволно, за такси немаме пари. Што ни преостанува друго, освен да тргнеме пеш, со добра воља. Трескавец, тоа е црквата и манастирот кој што е влезен меѓу 100-те најзагрозени културно-историски споменици на светот. А наша желба беше овој манастир низ овие патувања да ви го представиме многу поодамна, меѓутоа скоро секогаш не ни погодуваа временските прилики. Овој пат имавме шанса да се искачиме догоре, да го видите манастирот од птичја перспектива и местото викано Златовар, каде што постои легенда дека некогаш имало златно јаболко, но за тоа ќе ни кажат нашите соговорници, оние што не следат на ова височина од 1400 и нешто метра.
се приближуваме кон Трескавец и еве како и во многу други прилики, без планинарите не можеме никаде. Тука со нас е Иле Спирковски, викан Мингата, и тој се одлучивме да ни биде на известен начин домакин во овој наш престој и да видиме што за почеток сака да ни открие. Се најдуваме во подножјето на манастирот Трескавец, кај водата викана Петочна или Средочна. Ова вода е лековита вода, граѓаните од Прилеп и пошироко ја користат за лечење. Мене многу души ми бара, па му носам да се мија таму за здравје. Колку се здрави, не знам, и гледам животара. Тоа е за почеток, опа сега ќе одиме. А што лекува? Лекува од сите болести. Петре. Од сите болести. Од сите болести. Пожелно е да се измијаме и ние, пак ќе видиме колку ќе видиме здрави. Добро, уште колку имаме до манастир? До манастир имам уште едно десетина минути. Иначе до ова место са од кој патишта се доаѓа? Се доаѓа, а главно од Прилеп од три патишта. Со возило се иде од кај новите гробишта, а по Варошкиот пат, тоа е посложен пат, таму имаме на една стена направено и сајла, кој што не може да оди се раича за сајлата, а ова е традиционалниот пат од Прилеп за прилепчани и Дамничкиот пат, што го вика од кај... селото Дамница, се, да? Од покрај селото Дамница, се од најкраток пат е тоа, ама е малце повисок. А од Мажучиште со воз? Од Мажучиште со воз, пак по истиот пат се иди и по ова и што идевте со колава вие. Тоа е направен негде пред 20-тина години. Инаку тука има уште еден пат од Горно село, од Небреговата да иде Лелуѓот, само тој не е правен. Пешки кога би се тргнало кај гробиштата на крајот од Прилеп, за колку време се дава? А, зависи како идете, нормално одење, од кај гробиштата за едно сат и пол се иди овде, нормално одење. А ние идиме и одавде сат и пол до два, ништо фазла. А имаме луѓе од овие наши планари што идат за 33 минути од кај Слонин, од кај... Откај Маркукул, под Маркукул, ево се. Дајќе ве замолиме малку да ни бидите, како што реков, домакин и ќе ни прикажите и некои други места. Ќе ви прикажам. Ајде. Сега Иле, што е ова? Ова е гумно во времето, манастирот кога бил пожив, сега, да речи и сега е жив, меѓутоа живееле околу 70-80 манаси овде, се обавувале селските работи, гумно е ова, се жнијал рш, јачмен, има големи имоти, Богородица, ги населе овде снопијата и овде вршеле, како се знаеме. А тие ископини од кое време? Овде се ископините од римско или пред то време, ќе ги видиме сега, има некои остатоци. Тоа археолозите може подобро да кажа. Сега... И после одиме во манастир? Од тука одиме во манастир.
Манастирот Трескавец, посветен на Успение Богородичино, се наоѓа северозападно од Прилеп на падините под Златовор. Подигнат е во 12-тиот век врз темелите на античка тврдина, еден век подоцна се додадени два параклиса и припрата, а во 19-тиот век јужниот и западниот трем. Црквата е окружена со монашки простории кои во најголемиот дел се градени во 20-тиот век. Според византиски податоци, манастирот бил постановен од византинскиот император Андроник II и од српскиот цар Душан. Изведувањето на фреските главно коинцидирало со градежните фази, што може да се види и од живописот од 14. до 19. и 20. век. Како посебна целина се одделува живописот со северозападната купола, каде што е насликана композицијата Небесен двор. Токму оваа композиција е можеби најважниот белег на фреско живописот во црквата, а представата е од тематските иновации на уметноста на палеолозите.
излеговме од црквата и од манастирот на Трескавец и сега сакаме да одиме кон горе Златово. Златното јаболко. По кој пат ќе одиме? Се најдуваме на подножијето на Златното јаболко, ова е официјален пат. Овде десно, кај Неделска вода, и она има скаличина и се качуваме горе. А она е селото, е пожелно да се сними, селото на Блаже Конески, нашиот природбеник, Небрегово. Да. Таму е Дреновци, таму Лута и ова е планината Мукус. Иначе, ова е одронок на планината Бабуна. Веќе ми е крајот на Бабуна. Патот е маркиран. За... Патот е маркиран, нема проблем, јас го знам. А патот. Од другата страна нема некој пат? Од другата нема, само од ова место се оди. Од другата страна алпинистите може да. За колку време ќе си? За едно 20 минути ќе се качиме. Полека, со камермано, ќе се качиме за 20 минути. Полека. Сега се најдуваме во подножјето на Златров, како што рековме, и ова е Неделска вода, уште една лековита вода околу манастирот Трескавец. Друго нема што да кажеме, луѓето виделе себе постарски да речеме и си леа вода за здравје, кој оздравел, кој не оздравел. Ева е една група, една тука група излетници, и од седење гледаат себе. Да. Како се викате? Јас сум Вера Ризанковска од Прилеп, па денеска дојдовме така да посетиме. Убави се овие спомени, празник е, голем празник за... Често доаѓате за денот на манастирот? Па да ви кажам дека скоро секоја година го посетуваме. Има на два пати, тоа е на голема Богородица и ова е мала Богородица. Посетуваме почесто. Сме присталици на пешарите. Тоа е она што го краси овој манастир, овој амбиент овде. Фирмо треба да вратам назад, јас од некаде бев осмо одделение и во овој манастир по три недели седев не цела фамилија и на 12 јули идевнето, името моје и ваше име, така разбрав дека ви било, идевне тука името го славевне. На 2 август се враќаме дома тутуна да го бериме, бидејќи во то време немаше вода во Прилеп, немаше Вештачко езеро, кога ќе заврнеше Господ. И тогаш се враќаме, тогаш ќе пораснеше тутуна и се враќаме да бериме тутун. Ај представете ги другите сега овде. Па тука се мојот девер Ице, мојата јатрва, Флоринка и пријателка нејзина Снежана. Добро, ви посакуваме добар останок. И вас. Постепено се искачуваме, еве овде се гледа и манастирот од Озгора, тука сме на 1350 надморска височина, догоре сигурно имаме уште доста, меѓутоа овде сакам да кажам дека многумина кога ја гледат ова емисија, ми велат блазесити се из нашета, меѓутоа морам да признам дека тоа шетање е поврзано малку и со физички напори и благодарение на повеќе годишното планинарско искуство, некако ги совладувам и сите овие препреки што ни се испречуваат и за снимање на емисијата и за планинарење. Меѓу малкуте праведни луѓе во тоа време, во градот Назарет, биле и родителите на Света Богородица, Јоаким и Ана. Биле многу побожни и добри. Ги помагале сиромасите и болните, а ги советувале младите. Но биле многу несреќни за тоа што немале деца. Во тоа време се сметало
дека без детството било последица на Божја казна за сторен грев, па и за нив многумина се сомневале дека кријат некој голем грев. Јоаким и Ана постојано со солзи го молеле Бога да им даде рожба и да го симне страмот од нивниот образ, ветувајќи дека ќе ја воспитуваат во вистински благочестив дух и дека ќе ја дадат во црквата да му служи немо. Јоаким и Ана биле убедени дека со молитви ќе го смилостиват Господа да ги дарува со рожба, иако биле во подминати години. Впрочем, и Аврам и Сара исто така биле во постари години, па со волјата Божја добиле дете. И на вистина Бог ги слушнал молитвите на Јоаким и Ана и по ангелот пратил вест дека ќе добијат женско чедо кое ќе се прослави. Така им се родила ќерка, која поради тоа што била измолена со многу солзи и ставиле име Марија, што значело горшлива вода или солза. Во чест на денот на раѓањето на Марија, Богородица мајката на Спасителот Исус Христос, Христијанската црква го востановила празникот Мала Богородица, што секоја година се празнува на 8 септември, според стариот, односно на 21 септември, според новиот календар. Се најдуваме на златно врв, на златното јаболко. Легендата вели вака. Во турско време арисијаните поставиле златно јаболко, меѓутоа турците го украли и од тогаш до сега планинарите од град Прилеп поставуваме топки, неколку топки имаме поставено во символ како златно јаболко. Инаку се најдуваме на 1422 метра надморска висина. Местото е прилично тешко за искачување. Местото е ризично, само кондиционно спремни и безстрашни може да се кача. Еве, иако е млад, но без планинарско искуство, нашиот камерман Маријан Атанасовски се качи. На овие височини стекнавме с две момчиња, како се викате? Танески Николче. Колегата? Другата? Бошковски Томе. От каде сте вие? Дали прв пат се качувате или... Не, често се имаме качено. До секој дали... празник очидиме дека за Богородица или мала или голема. Сами доаѓате со него или и со другари? И со другари, да. Како е, тешко е за искачување? Па, ризично е, само треба внимателност многу. Штом се внимава, може и да се постигне успех и да се искачи на секој врв. Да.
кумови или домакини во денешнава слава се четворица. Да ни се представат. Бошевски Рубен. Ивановски Марко. Тлаен Јордановски. Гоце Секуловски. Кој беше поводот, љубовта кон ваквиот чин, што се прифатисте и што представува за вас ова нешто да бидите куми, односно домакини? Манастирот на Пресвета Богородица овде во Прилепскиот крај, уште наречен Трескавец, е древна македонска светиња, која на македонскиот народ му е светлина за да ги пази и да ги чува своите македонски и убави православни традиции. Од тука, роденденот на Мајката Божија за нас представува посебна чест да можеме во нејзино име да ги пречекаме православните христијани и добронамерници на овој ден, на во овој манастир, и во нејзино име да ги нагостиме нормално и да заедно го прославиме со светата литургија нејзиниот роденден. Така да, тоа е главниот повод, затоа што македонскиот народ е исконски и христијански народ, и од тука ние сме, како дел од тој народ, ни е особена чест да ги пазиме тие свети православни традиции наши македонски. Колку гости имавте денес? Па некаде вечерта околу 150 души, денес околу над 250, имаше да доволно така луѓе. Чест ние што така бевме домаќини така во чест на Богородица, нели, пред се на Бога, нели? Од кои места беа? Па тука обично од градот Прилепи, ретко околу селата Прилепски. Вие што наќавас ноќи спија во конаците, така? Да. Добро. Да, спија тука во конаците, така вечерахме, а пред тоа имаше вечерна богослужба, беше многу убава, со убава и проповед од отец Климент, владиката, нели? Така беше се, мислам, на христијански начин убаво и со големо задоволство бевме, така да речем, кумови домаичини, така на Прилепски кажано, во овој, нали, свет наш македонски Божји храм. Вие сте релативно млад човек, што представува за вас љубовта кон верата? Љубовта кон верата представува се она што сме ние. Значи, она што постам, тоа е верата. Значи, верата и мојата, и нашата личност како млади луѓе е наша идентификација и од историски, и од верски план, и понатаму за нашата еднина. Колку често вие го посетувате овој манастир? Повеќе си редовно, скоро секоја недела. Доаѓаме без... дали за обврски, дали да помогнеме, дали онака да се прошетаме на прошетки, али сме тука редовно, скоро секоја недела. За прв пат сте домаќин? За прв пат, да. Што ви представуваше тоа нешто? Мислам, е големо задоволство да се биде баш домаќин во храмот на Мајката Божја. По она што може да видам, сите се задоволни и јас ви благодарам во нивно име. Ви благодарам, име на вас. Благодарим на честеш. На чест. Ви во манастиров со нас заедно да честувате во чест. Да. За многу години. За многу години. Меѓу годинашните домаќини сте и вие како фамилија, Јовановски. Златка Јовановска, Марин Јовановски, Крсте Јовановски. Што цела фамилија сме тука. Од Прилеп. Од Прилеп, да, од Прилеп. Што представува ова за вас? Нешто свето, нешто убаво, за здравје, за живот, за убаво. Дали сте биле домаќини на некој? Не, прв пат досега сме, никогаш досега не сме биле, а сме сакале, желба не била да бидеме домаќини. Задоволни сте од она што го покажавте? Задоволни сме, задоволни сме, многу убаво поминавме, убаво се беше, свечано. Досега не сме биле така, јас така се осеќам, многу убаво вака, исполнета. Што представува за вас верувањето во Бога, во вакви цркви, манастири, во нашето историско минато? Верувањето во Бога е право на секого и секој верува онолку колку што смета дека е потребно. Посебно за мене вербата е голема, името на Бога е големо и е присутно во нас секој момент. Така да и овој денешен ден го посветивме на Бога и на Мајката Божја Пресвета Богородица овде во манастиров Света Богородица во Трескавец, во околинава на Прилеп. Колку сте вие задоволни што вашите родители ве се зафатија за една ваква работа? Чест ми е што моите родители вака организираа нешто и сум задоволен и би сакале пак нешто вака да направиме
да може да се придонеси нешто за манастирот, да, за сите. Не само за нас, него за сите. Тој... Го посетуваме од кога е тој роден? 28 години. Иконописец. И имате нешто во манастирот донирано? Да, донирано од баште кој што сте гости на нас. Донирано икона на Пресвета Богородица. Овој ден овие припривошуваме, значи е при крајот. Така да работиме, значи и икони. Ни е чест да вас за овој празник баш да го обележиме со таков прекрасен икон во дарување на манастирот. Секој кон камерата. Имате и други икони подготвено вака и моментално во манастирот има само една. А? Само таа ми е изработен, пошто работам е голем, ја работам тук. Колку време ја работев? Па, три недели. Скоро три недели. Е тешка таа уметничка дејност? Доста тешка. Доста тешка, доста трпение, доста смирение. Али ми баш да се погодим... Ставува задоволство? Баш задоволство. Баш задоволство. Баш што Бог одреди баш да работам таа работа. Старешина на овој манастир е епископот Климент, меѓутоа овој пат за една мала изјава околу овој манастир се обративме да ни каже искушеникот Калист. Па вака, јас би сакал да прво да нели го спомениме денешниот ден кој го честуваме, заради кој што тука се собраа голем број на прилепчани, на кој што не им поспомнета лошото време од вчера. Значи, со силна вера го победија и невремето, и дождот, и ладното време, и беа тука за заедно се помолиме за здравје, за покровителство да побараме, за стапништво на Мајката Божја, за прилепчани и целиот наш народ. Овој манастир не случајно го започнувам одговорот не би токму со прилепчани, бидејќи јас како скопјанец кога дојдов тука, забележав еден многу убав, еден многу близок, еден присан однос на прилепчани кон овој манастир, што за мене беше едно навистина многу пријатно изненадување. Со колкава вера луѓето пристапуваат, одејќи по два и повеќе часа пешки по планината, по овој непристапен пат, само за да дојдат тука да запалат свеќа за здравје, за да се помолат на Мајката Божја. Значи, тоа така било со векови, овдека прилепчани доаѓале и си го празнувале овие датуми во православниот календар кои што се посветени на Богородица. Меѓутоа, животот на оваа планина започнува уште многу поодамна. Значи, во античкиот период, некаде од 4-тиот век пред нашата ера, па до 4-тиот век од нашата ера, тука функционира една населба, Колобајса наречена, во која што има храм посветен на Аполон и Артемида, грчките незнабожечки храмови. И врз темелите на овие незнабожечки храмови е изградена првата црква во конкретно 5-тиот век. От тоа ше имаме поголем дел на деструкции, реновирања, преградување, доградување, така што најголем дел од ова што го гледаме денеска како архитектура на црквата е, би рекле, некој среден век, значи 12, 13, 14 век. А фреско живописот пак имаме преубава една лепеза од фрески кои што се од 14, 15, 16 и 19 век. Нешто по-подробно кога би сакал, мислам, само изумив да споменам нешто што секогаш го истакнувам, морам повторно да се навратам на прилепчани и на тоа, на еден
9. januar 1990. година, кога во несреќен случај изгореа комплетно целокупните конаци на манастирот, значи сите 4 згради околу црквата беа до темел изгорени. Меѓутоа, прилепчани се самоорганизираа во одбор за обнова на манастирот и за многу кратко време, за 3 до 4 години, собраа средства, значи самостојно, без помош на Министерство за култура, на било какви државни фондови, странски фондации или даренија, богати бизнисмени, знаеме дека немаше многу такви во почетокот на 90-те години, и овдека на врвот на планината, без рече си никаков пристапен пат, они успеаа да го обноват ова, што за мене е едно од последните чуда што Богородица ги направила во православниот свет. Еве и нас на Битолчани ни овозможија да дојдеме во оваа прилика. Кои мислите дека се други вредности на овој манастир? Станува збор за црква и манастир, така? Па да, манастирскиот комплекс е составен од црквата, манастирската црква посветена на Успение на Пресвета Богородица и конаците кои што се околу. Меѓутоа, исто така значени се за спомнување како објект магерницата и трпезарјата кои што се од 14 век, кои што за жал се уште очекуваат да бидат вклучени во проектот за реставрација и реконструкција, бидејќи се споменик на културата од прва категорија, и двете простори, можам да ги спомнам оригиналните уникатни камени трпези кои што ги има само тука во манастирот, каде што нели луѓето знаели во 14 век како се прават дрвени маси, меѓутоа они сакале да направат нешто посебно за Богородица и направиле од камен. Ве поканувам да ги видите и да ги снимите, зашто навистина се представуваат една редкост. Исто така, овој манастир е познат по така наречената Прилепско-Слепченска школа на плитка резба, од која што како едно ремек дело се трескавечките врати, познати на секаде во светот. 50-те, 60-те години ги имаат посветено многобројните музеи, ни речи се целиот свет, а денеска се наоѓаат во самата црква. Во Македонија денес има многу малце дела од таа школа, меѓутоа ова е нешто што е ремек дел од таа школа до 16 век. Неодамна тука престојуваше екипа на BBC. Како поминавте со неа и што ти е најмногу, зашто ти е најмногу се интересира? Па екипата на господинот Майкл Пелин, кој што е во нашата јавност или во публиката познат по серијалот на Монти Пајтон, подготвува една документарна програма која што е насочена како новата Европа на Пелин и секоја емисија посветена на поедна држава од неговата така наречена нова Европа. По емисијата за Македонија, они посакаа да снимат неколку кадри од тоа како во Македонија, како во Прилеп, како овде во Трескавец се слави Богородица. Изразија желба, ние се понудивме да бидеме домаќини, да им одговориме всушност позитивно на нивното барање и ни беше драго да бидеме домаќини на една таква екипа која што сепак излегува од една светски, да речеме, може би број еден телевизиски јавен сервис. Вие како побожно лице што престојувате овде, што мислите дека е најнеопходно да се заштити во овој манастир, бидејќи спаја, од оно што го дознавме, спаја во стоте најнезаштитени, а значени културно-историски споменици на светот? Па да, минатата година Американската фондација World Monument Fund од Соединетите Американски држави го валоризираше нашиот манастир како дел од листата на 100 најзагрозени манастири, на 100 најзагрозени споменици на културата во светот од светско значење, што всушност значи добра препорака за другите фондации каде што би можеле да аплицираме за финансиска подкрепа, бидејќи овдека има многу нерешени проблеми. Почнувајќи од патот, самите знаете каква е патната инфраструктура и речи си непостојање на патот, ова што сега го имаме нема да го имаме уште долго, бидејќи ова е само една импровизација, да речам, која што ќе трае до првите есенски дождови, така што направили веќе повторно целосно ќе немаме пат. Исто така најверојатно забележавте дека немаме вода во манастирот, тоа што изворот кој што е во моментов поврзан со водоводен систем во манастирот, во август и септември месец, кога имаме најголема потреба, кога се и трите наши слави, голема мала Богородица и Крстовден, тогаш изворот има најниско ниво на вода, така што се обидуваме да се снајдеме нели и со поскромно, со помалце вода, со мала економија на водата,
Иако имам изготвено проекти и за патот, и за водоводот, се надеваме дека ќе најдеме некогаш на разбирање да и овој споменик на културата од прва категорија, од национално значење и од светско значење од минатата година, дека ќе некаде ќе се најде на разбирање да барем дел од нашите основни елементарни проблеми бидат решени. Преку оваа мисија ние сакаме на гледачите да им откриеме некои интересни знаменитости, а овој пат би ни кажале ни оние што ќе дојдат во овој манастир. Што најпрво треба тие да посетат? Што тие најмногу внимание да посветат за да видат? Па знаете како, во овој манастир доаѓаат на различна категорија на луѓе. Значи, од верници кои што буквално како поклонинички патот го сметаат од Прилеп по планината до горе, и да не речам преку 95%, и самите бевте сведоци денеска дека најголем број, 95 може би повеќе проценти од луѓето доаѓаат пешки. Тоа се луѓе и болни, и стари, и млади, од секаков економски, социјален статус, од секаков нели возраст, од секаква возраст. И сите, исто така бевте сведоци, најверојатно забележавте дека ние овдека имавме еден турист од Нов Зеланд, три туристи од Австралија и еден американец, кој што ни го засвири пајдушкото на кларинет, кој што беше навистина раритет. Значи, сите тие доаѓаат од најразлични причини, ако на некој странците особено се импресионирани, за жал и нашите понекогаш сакаат да гледаат на нашите цркви како на уметнички дела или на споменици на културата, сепак не смееме да забораваме дека ова е жива црква, жив манастир во кој што луѓето доаѓаме заради соборна молитва, заради тоа да побараме застапништво од Мајката Божја. Ова е навистина ремек дело и на архитектурата и на уметноста, ако сакате фреските и се, меѓутоа сепак не смееме да го забораваме каде сме и зошто сме. Ке ни дозволите ли малку да го регистрираме сето ова на нашата камера? Ке ни бидете драги гости и ќе бидам на располагање да одговорам на било кое прашање за кое што сте заинтересирани. Благодарим. Манастирското звонче, како да го најавува крајот на нашата емисија, па за крај, колега Спирковски, што ќе ни кажете? Јас сум, Петре, презадоволен од ова прва наша емисија. Сме се среќавале повеќе пати, него прв пат снимаме документарна емисија.
Денеска снимаме за оваа страна, за оваа страна на север, а до во иднина ќе снимиме за југ. На југ ние на Прилепчани најубавата планина. И рекле која е најубавата планина? Селечка, Селечка и Селечка. Циганката која прашале кое дете е најубаво? Моето. Така и ние Прилепчани си ја сакаме Селечка, имаме многу убави места, ќе ги вида љубителите, гледателите на природата, убавините на Селечка планина. А за Битолчани? За Битолчани е Пелистер, нема тука што да правиме муавет, нема мрдајне. Ве поканувам во прва прилика да ја прашатаме. Нема проблем, со задоволство ќе дојдиме, и тоа по голема група. Перо, биди поздравен, да си здрав и жив, да се гледаме уште многу пати.